лекарства, кај нас е поим кој што, уште еднаш напоменувам, воопшто не бил ни дискутиран, а не имплементиран. Во оваа фаза правиме анализа на каков тип на архитектура ќе направиме за да може да се имплементира, сѐ со цел да знаеме не само дали имаме потреба, туку и како завршуваат и кај завршуваат лековите кои што ги имаме во пулот на лекови во здравствениот систем. И за жал, заради таа неследливост на потребите, доаѓаме до вакви ситуации. Многу често не по пропуст од здравствената институција, туку многу често и доцнат од страна на операторите кои што треба да ги импортираат, но како и да е, на крајот на денот ние како здравствен систем мора и задолжени сме да имаме лекарства за секој пациент и тоа ќе го направиме со дигитализација на целиот процес и ќе бидеме потранспарентни и од аспект на финансии мислам дека ќе имаме оптимизација, но и од аспект на носење на лекарства во реално време и квантумот на колку лекови ни требаат, ќе знаеме, ќе можеме многу полесно да го предвидуваме.